се чистат дивите депонии во Виница. Од денес јавното предпријатие Солидарност на терен го отстранува ѓубрето од локациите кои не се наменети за таа работа. Екипите со работа започнаа од ромското мало во општината. Почнавме од патот за филтр станицата за снабдување со вода. Резервуарот кај ромско мало, со тоа што ќе продолжи во одредените денови на неколку други места. Во план е набавување на 60 контейнери за кои што веќе е распишена тендерска документација за покривање на населените места со контейнери за отпад. Дополнително предпријатието во централното градско подрачје постави нови канти за отпадоци. На улица Партизанска и на булеварот Маршал Тито имаме редовна замена на столбните канти за комунален отпад. Набавени се 50 на број со наши собствени средства. Се надеваме во најскоро време во соработка со обществено одговорни бизнисмени во градот Виница дека ќе продолжиме оваа акција и дека до крајот на пролетта ќе бидат заменети сите столбни канти во градот Виница, па и во некои населени места. Убавото време, освен Виница, за чистење на диви депонии го искористија и други градови во регионот. Имено во Штип, општината ангажираше фирма за чистење на старата депонија кај местото наречено Крстот, додека во Кочани се чистеше на Пониква.